Почитувани, денеска сме во посета на Берово, заедно со пратеникот од Македонското собрание Драган Ковачки и кандидатот за градоначалник од редовите на ВМРО-ДПМНЕ и актуелен претседател на Советот на општина Берово, Петар Ружински. Денеска го посетивме овој објект, кој што е руиниран моментално и кој што општината аплицираше во владата на оној повик за капитални инвестиции, а владата заедно со Министерството за култура и туризам обезбеди 90 милиони денари кои што се потребни за целосна реконструкција на овој објект. Тоа е доказ дека владата поддржува проекти без разлика кој градоначалник од која политичка опција доаѓа. Ние не ги делиме на една или друга партија, туку апсолутно даваме рамномерен регионален развој во сите општини и сите општини подеднакво ги поддржуваме во капиталните инвестиции. Берово не е само туристички културен потенцијал, туку и голем туристички потенцијал, кој што како влада ветуваме дека во идните години ќе се развива се повеќе и повеќе и ќе се вложуваат се повеќе и повеќе средства. Благодарам.